почнува сезоната на сморчакот, ама временските услови се непогодни, слабо има многу. Короната што се случи ова, погоди и големите фирми и нас и сите. Евтини цени, ниски цени. Народот не е задоволен, а ние сме измеѓу народот и големите и нема што да правиме. И сега сме виновни и на големите и на народот. Па, јас одам во цела Малешевија, собирам. Има, заинтересирани се народа, кој сака да оди, кој сака да има егзистенција вон работата што му е, значи тоа е плюс приход. И луѓето одат, собират. Кој што може, како може, собират. Активни се, ама временските услови се лоши и ситуацијата погоди се на количината на работа, пошто минусните температури го уништи мицелиумот и не дава да влијае. И сега ќе видиме овие денови нешто. Многу, многу количински не може да има тонови или не знам што како. Стотина кила, 150 до 200 кила, ако има количини, може дневно да се собира. 1500 денари откуп. Килограм. Беше, а сега е 500 денари. Тоа беше пред неколку години. Али тогаш и по западот фирмите работеа, а сега и таму фирмите не работат, рестораните беа затворени. Јас пред две недели си дојдов од Швајцарија. И таму не работат ресторантите, а нашите производи претежно се трошат во ресторантите. Оно има и во маркетите, ама маркетите послабо потрошно имат, во ресторантите највеќе се трошат. Па идат сега на Ливадарка, на Ѓурѓевка, после иде Лисичара, Врган во јуни. Наесен иде исто така Врган, па Рујница, има тие се специфичните, Црна труба, Овча шепа, Боров Врган. И има, значи, има што да се работи, али ќе видиме. Ќе видиме што ќе се случува.